Граѓаните на Велес во целост дисциплинирани во однос на вчерашниот полициски час. Ниту еден граѓанин не ја прекршил забраната за движење која трае од 19 часот до 5 часот наутро следниот ден. Во текот на изминатото деноноќие, на ниво на секторот за внатрешни работи Велес, забраната за движење не ја почитувало едно лице од Кавадарци. Во овој период нови лица со решенија за изолација нема, а едно лице од Кавадарци потпишало изјава за самоизолација. Вкупно со решение во изолација има 112 лица, од кои 84 во Велес, 12 во Кавадарци и 16 во Неготино, а со изјава за самоизолација има вкупно 59, од кои 35 во Велес, 12 во Кавадарци, како и 12 во Неготино. Од страна на полициски службеници извршени се контроли кај лица во изолација и самоизолација, при што сите ги почитувале овие мерки, известуваат од ЦВР Велес.